Почитувани гледачи, вие ги гледате вести на телевизија 24. Останете со нашата програма, со вестите што ги подготвиа нашите новинари. Почнуваме по рекламите. За да бидат здрави луѓето, потребно е да се јаде здрава храна со многу витамини, како овоше и зеленчук, а помалку чипсови и газирани сокови, вела докторите. Децата треба помалку да седат на компјутер, а повеќе ке треба да си играат надвор со другарчињата, така како ке бидат посретни и поздрави. Во Македонија има 4556 луѓе со име Кристијан, со име Благите има 4080, а со име Анастасија има 197. Ви кажеме како да ги најдете имињата за сите други. Американскиот председател Доналд Трамп беше во Кина, но срцата на кинезите ги освои неговата 6-годишна внука, бидејќи научила да зборува кинески. Лион Меси, еден од најдобрите фудбалери во историјата на овој спорт, вели дека нема да ја заврши кариерата во Барселона, туку сака да игра за уште еден клуб во татковината. ФИФА го прогласи Кристијано Роналдо за најдобар фудбалер на светот за годинава. Времето денеска ќе биде променливо облачно, а некаде ќе има повремени врнежи од силен дошт. Ви благодариме што ги гледавте вестите што ги подготвија нашите новинари. Останете со програмата на Нагледаната телевизија 24.